Голем успех на младиот информатичар од Штип Владимир Максимовски. Од Интернационалната олимпијада по информатика за средношколци, тој се врати со освоен сребрен медал, што е најдобар резултат во македонскиот тим. Вториот награден од Македонија е Андреј Величковски, кој го освои бронзениот медал. Настанот се одржа од 1 до 8 септември во Цукуба, Јапонија. Олимпијада по информатика за средношколци се одржува по 30-ти пат, а македонските учесници досега освоија две сребрени и 16 бронзени медали. Во текот на изминативе десетина години, нашите претставници на Интернационалната олимпијада за информатичари континуирано постигнуваат одлични резултати, освојувајќи медали речиси секоја година. Но успехот оваа година е уште позначаен заради освоениот сребрен медал, кој е втор ваков медал во историјата на македонските учества на оваа олимпијада. Информираат од Здружението на информатичари на Македонија. На овогодинешнава олимпијада учествуваат вкупно 335 ученици од 87 земји од целиот свет.